Веста дека за последното денонокие во Кочани се евидентирани дури 6 нови случаи со заболени од коронавирусот, видно ја вознемири кочанската јавност. Граѓаните се прашуваат, од каде одеднаш, од заразно безбеден град, Кочани се број меѓу потенцијалните жаришта. Вознемиреността додатно ја зголемува неинформираноста, од каде е изворот и какви се предвидувањата на здравствените стручњаци. Низ градот кружат секакви коментари и спекулации за тоа кој се е заразен и кои се луѓе имале контакти со нив. Немајќи никакви информации, граѓаните денеска упорно звонат до телевизиските куќи и до другите институции за кои се смета дека знаат нешто повеќе. Градоначалникот Никол Чуилиев преку социјалните мрежи денеска најави ворена седница на кризниот штаб заради меѓусебно информирање за неочекуваната ситуација. Во меѓувреме на кочанчани им преостанува да чекаат на скудните информации од надлежните во државата. Како што сега стојат работите, до понеделник можно е бројот на заболени да порасне двоцифрено, што ќе предизвика додатна загриженост кај граѓаните. Затоа необходни се итни и прецизни информации и мерки кои на граѓаните ќе им понудат јасна слика за состојбата. Во секој случај, повеќе од потребна е смиреност и лична дисциплина, бидејќи само така справувањето со коронавирусот ќе биде најефективно и со најмали можни последици.